Штипскиот зоопарк се збогатува, станува збор за подмладок на дел од веќе згрижените животни. Нашите служби максимално се грижат за него, го одржуваат. Значи, моментално е во добра здравствена состојба. Исто така имаме и ново јагне, очекуваме и други принови, очекуваме принова од срните, така да очекуваме ново ждребе. Така да максимално се грижиме за животни, штом има репродукција, значи условите се хумани и добри во самата зооградина. Најмладите жители на зоопаркот во моментов се најинтересни за посетителите. Токму нив први ги бараат дечињата кои се љубопитни да ги видат бебињата јагненци или муфлони. Освен нив, зоопаркот е место на релаксација на голем број граѓани. Зоолошката зоопаркот е многу посетен, посебно за време на викендите кога излегуваат сите доваѓаат, значи место кај што, локација кај што доваѓаат луѓето. Имаме исто така оставено кутија за прилози, за добротворни прилози. Пожелно е граѓаните кога мислат да дадат нешто, значи со тоа купуваме, со тие прилози купуваме храна. Штипскиот зоопарк постои околу две години, во него има над 40 видови животни, а во план е наскоро да се донесат и нови видови.